Најдобрите млади спортисти во општината денес беа дел од свечениот прием кој штипскиот градоначалник го организираше во нивна чест. Сите тие општината ја претставија во најдобро можно светло на натпреварите кои учествуваа, со што го заслужија епитетот амбасадори на Штип. Преку овие деца ја гледаме иднината на штипскиот спорт. Дефинитивно нашиот спорт има иднина, а политиката на сите тренери, на сите клубови во нашиот град, а имаме 17 клубови кои се натпреваруваат во прва лига, да биде да продуцираат сопствен кадар. Кај децата постои жар да постигнуваат резултати. Благодарница за постигнатиот успех зедоа капитените на ракометниот и одбојкарскиот клуб на Основното училиште Димитар Влахов. Ова го постигнавме со голем успех и труд и верба во себе, а најголем мотив за ова ни даде наставникот и водич Павле Тодоров. Многу сме горди што ја добивме оваа награда, пред се ова е со голем труд. Дипломите за најдобрите спортисти заблескаа и во рацете на средношколките од Средното училиште Јане Сандански. Средното општинско училиште Јане Сандански постигна огромен резултат на државното првенство во атлетика. На турнирот во Куманово освоивме второ место во штафета, имавме освојувања и во скок во далечина, во фрлање на ѓуле и шпринт трчање. Со диплома се закити и најмладиот фудбалер Матеј Ангелов. Најдобар стрелец за 2004 година. Ваквата чест која на спортистите денес им беше укажана од страна на првиот човек на општината е уште една мотивација повеќе за постигнување на нови успеси и надвор од државата.